почитувани, добар ден, 12 часот и 32 минути ние продолжуваме со програмата во живо. До сега верувам дека имавте интересни теми, меѓу другото што се случи на вчерашната седница на Советот на Општина Прилеп, имавме изјава од председателот на Советот Дејан Продановски. Покрај тоа во живо имавме изјави и од оние кои што денеска еве го стартуваа откупот на тутунот од надлежните, односно од директорот на Тутунски комбинат Прилеп Кире Станковски, воедно и од директорот на Државниот инспекторат за земјоделство. Верувам дека откупот на тутунот ќе почне онака како што е планирано и дека нема да има никакви проблеми оваа година. Воедно денеска има премиера и Прилепскиот театар, така што и од премиерата, за која што вчера имаше пресконференција, емитувавме одредени изјави на режисерот кој што за прв пат соработува со Прилепскиот театар. Но завршуваме со еден разговор кој што исто така верувам ќе предизвика внимание и интерес кај вас, а тоа е со нас во студиото разговараме со Марина Тошевска од Лак Агро Лидер, една од најактивните организации не само во регионов, туку и во Македонија. Добар ден ти посакувам и добро ни дојде. Ви благодарам Радио Пела за посветеноста и поддршката што ја давате на граѓанскиот сектор со цел да ги промовираме нашите активности, а воедно и да проследиме информации до нашите сограѓани за што може ние како граѓанска организација да им понудиме, и се надеваме дека заедно со нив и со сите релевантни чинители на локално ниво навистина ќе дадеме придонес во подобрување на квалитетот на живот тука. Навистина, изминатава година бевте толку активни што не можевме ни да ве следиме како медиум, заради тоа што секојдневно, на дневна база, имаше по неколку настани каде што вие учествувавте, поттикнувавте, иницирате за одредени прашања да се решат или пак локалните власти да ги надминат одредени проблеми што се забележуваат. Последно кое што беше е работилница за пилотирање на услуги за поддржано вработување на млади во Македонија. Интересен проект заради тоа што имаме генерален проблем тука во Македонија, а тоа е иселувањето на младите. Ајде кажете ни искуство во овој дел, започнуваме од тука, а потоа ќе се прошириме на сите оние проекти на кои што во моментов работите и што може да се очекува понатаму. Па локалната акциона група Агро Лидер, Австрийската организација WinWork и поддршката од Австрийското социјално министерство за здравство, социјални политики, нега и заштита на потрошувачи, каде што беше една од петте локални организации во нашата држава која што имаше можност да се вклучи во еден ваков проект. Зошто пилотирање услуги за поддржано вработување на млади? Заради тоа што невработеноста кај младите, особено ние го започнавме проект во 2019 година, беше 35%, што е далеко над европското ниво. Ако го земеме време траењето на од завршување до образование до прво вработување, тогаш најголем дел од нашите млади се вработуваат после 2,5 години после завршување на образование, што исто така е далеку на европскиот просек, а околу 46% од младите се вработуваат од 1 до 3 години после завршување на образование, за разлика од европскиот просек што е 78%. Особено ранливи ни се лицата со попреченост, лицата со образование без професионална ориентација, лица од семејства кои што добиваат гарантирана минимална помош и лицата без образование. Дури денес, доколку ја погледнеме статистиката, не зборувам на национално ниво, туку и на локално ниво, ќе можеме да видиме дека имаме многу лица со завршено само основно образование или средно образование без професионална ориентација, со што овие млади лица се неконкурентни на пазарот на трудот, и секако тука ќе испоем лицата со попреченост, каде што и покрај активните мерки можеме да забележиме недоволно вклучување, нивно вклучување на пазарот на трудот, со тоа што ние не можеме да се речеме дека сме едно праведно инклузивно општество. Имавме можност заедно со градоначалници, представници на агенцијата за вработување, представници на министерство да ја посетим организацијата WinWork во Австрија, што е една водечка организација како треба младите лица со попреченост или лицата од ранливи групи да се вклучат на пазарот на трудот. Иако беше пандемија со COVID-19, сепак со нивна менторска поддршка успеавме да започнеме да ги пилотираме овие услуги, нормално со големи предизвици заради тоа што ситуацијата во поглед во Австрија и ситуацијата кај нас не е иста, многу се разликува, меѓутоа се обидовме да ги адаптираме овие услуги на нашиот национален и локален контекст. И можам нескромно да кажам дека дури во услови на пандемија забележавме доста значајни резултати, заедно сите пет организации, Лак Агро Лидер, Инклузива Куманова, кој што работи со лица со попреченост, Центар за Институт за развој на Зеницата, кој што поработеа со ранлива категорија млади престапници, значи од кој што беа штитеници на домот во Тетово,
Има организацијата Избор Струмица, кои што работат со млади зависници од дрога и наркотични средства, и организацијата Центар за заедница, за млади заедницата од Гостивар, така што сите организации бевме така многу поразлични, меѓутоа со една цел. Значи, кога правиме муабет, кога зборуваме за давање на ваков тип на услуги, тогаш веќе не зборуваме за квантитет, туку да дадеме квалитетна услуга. И не би се фалела со бројки, иако навистина бе достигнат значи резултати, само би кажала дека сите од овие организации под менторство на Винворк имавме само една цел, да направиме позитивна промена во нечи живот. Заради тоа што за една такво општество кон кое што стремиме да бидеме поинклузивно, овие услуги се необходност. Јас се заблагодарувам јавно на поддршката од Меѓуопштинскиот центар социјална работа Прилеп, со кој што бевме во континуирана комуникација, агенцијата за вработување Прилеп, а воедно и на целата поддршка што се вклучија Министерството за труд и социјални политики и агенцијата за вработување, кои што беа и на завршната конференција и презентираа дека самото Министерство за вработување и понатаму ќе се насочи кон воведување на таков тип на услуги, затоа што се далеко не необходни, како што спомнав во време кога се соочуваме со миграција, меѓутоа и со голема младинска невработеност. Дали од ваша страна во рамките на овој проект, без оглед дали вие како ЛАК Агролидер или останатите здруженија невладени организации во таа мрежа, имавте во предвид да дадете некои сугестии како би се надминало тоа да се користат одредени алатки, еве по примерот на Винворк во Виена? Да, веќе беше креиран краток документ за политики каде може да се направат промени за национално ниво. Ја би се задржала на што треба ние на локално ниво да го направиме. Цело време зборуваме за процес на децентрализација, ма некако слабо ни оди. Обштините има таа, да не речам, уникатна позиционираност, да процена што им треба на младите тука, однос на компаниите специфична, кои образовни профили и практични вештини им требаат на компаниите и каде општината може да ги креира соодветните стратегии и годишни програми за да им помогне им на младите, им да го направи линкот помеѓу потенцијалните работодавачи и младите што треба да се вработат. Ние во рамките на проектот се изненадивме затоа што има и компании што се заинтересирани да понудат бесплатна обука, особено во дигиталниот сектор, се со цел да имаат квалификуван кадар или млади со практични вештини што директно ќе се вклучат во работен процес. И мислам дека општината со вакво поврзување и со креирање на програми што навистина ќе го овозможат тоа соединување помеѓу работодавците и младите, овие услуги ќе можат да се направат квалитетни и многу одржливи во време кога зборуваме дека социјалните услуги на секаде се главна тема. Тоа е европскиот социјален модел и на ниво на ЕУ и на ниво што ние го прифаќаме на ниво на кај нас на држава. Ние мора да бидеме линкот. Не смееме да се дозволиме толку високи стапки на невработеност и сето тоа што се понатаму провлекува и поголем број на семејства кои што живеат во сиромаштија, а воедно и повлекува самата миграција. Од она што го напоменавте за учество во тој проект, учествувале од различни општини, различни невладени организации, што значи дека цела територија била офатена, предпоставувам? Па се опати општините Гостивар, Тетово, Куманово, Струмица и Прилеп, Кривогаштани и Долнени, каде што работела Агролидер како пилотирање, меѓутоа веќе се станува збор дека ваков тип на социјални услуги преку Министерство за труд и социјала ќе почнат да се овозможат да се развиваат на територијата на цела држава. Тоа е што се однесува до младите. Сега преминуваме на друго, иако и тука младите се вклучени, а тоа е проектот E-Help. Што значи тоа и до каде сте дојдени, бидејќи навистина се очекува да продолжи како што разбрав и каква што е најавата, што можат граѓаните да очекуваат како бенефит од тие услуги? Во септември одржавме завршна конференција на проектов и веќе се спремавме дека завршуваме. Меѓутоа, добивме многу позитивни критики од нашите институции и од Австријското министерство и така да ни беше дадена можност да го продолжиме овој проект. Значи, подрачните канцелари во општина Долни и општина Кривогаштани продолжуваат да работат. Воедно нормално ќе се вклучиме со давање препораки во креирањето на плановите социјална заштита на општинско ниво, навистина да развиваме услуги кои што за кои што имаме потенцијал на територијата да ги развиваме во делот на социјалата. Продолжуваме да им овозможуваме на лицата во социјален ризик, меѓутоа и сите оние лица кои што сакаат да повеќе да се информираат за да остварат право од социјална детска заштита, да знаат за достапност на социјалните услуги во нивната општина, како и можностите на агенцијата за вработување актуалните програми според националниот оперативен план. Стоиме на располагање да не контактираат и на нашите телефонски број, меѓутоа и во подрачните канцари во Кривогаштани и Долнени. Идејата е навистина да дадеме принес да ги доближиме информациите особено за жителите во руралните средини и да им помогнеме во процесот на аплицирање и остварување на своите права.
Во рамките на овој проект веќе добивме и поголема поддршка, така да ќе овозможиме опремување на сензорни соби за да дадеме придонес за инклузивно образование, една сензорна соба и за подобрување на квалитетот на живот на лицата со попреченост, ќе овозможиме опремување на сензорна соба во Дневниот центар за лица со попреченост Зуница и остана во две училишта во руралните средини. Веќе имаме менторска поддршка во делот на развивање на од организацијата Австрија во делот како Лак Агро Лидер, меѓутоа и другите организации кои што сакаат да се вклучат, да можат да бидат потенцијални даватели на социјални услуги за помош и нега во домот за стари лица, меѓутоа не застануваме тука. Сакаме да продолжиме понатаму, да видиме заедно да изградиме тим на локално ниво, па и на регионално, зашто сепак наш приоритет се повеќе жителите од руралните средини, да изградиме тимови кои што ќе овозможат поддршка и за лицата со попреченост, зашто и така им се неопходни ваков тип на услуги. Може ви напоменав дека во август веќе се изгради едно така да не речам партнерство помеѓу општина Прилеп, Кривогаштани и Долнени, дека ние мора заедно да соработуваме доколку сакаме да спроведеме социјални услуги, зашто тоа ние приоритет. Од бројките статистичките податоци покажуваат дека и според Лак Агро Лидер, и според моето лично мислење, дека во моментов повеќе треба да се насочиме кон обезбедување социјални услуги за помош и нега во домот, заради тоа што и така имаме лица кои што немаат поддршка, значи имаме еден дом за сместување каде што со ограничен капацитет, а меѓутоа и анкетите на терен и истражувањата ни покажуваат дека сите сакаат да си останат дома и до крајот, да. Да. И им е потребна како тип на услуга. Се надеваме, мислам, на позитивна еволација од страна на Светска банка и Министерство за труд и социјала, затоа што ова ќе биде еден значаен чекор кога веќе ќе победеме вакви тип на услуги, да се вклучат други организации, да почнат да развиваат други услуги и навистина да ги направиме социјалните услуги достапни на нашата територија, со тоа и да го подобриме животот тука. Да, веќе има најавено дека ова е недела за грижа и нега на стари лица. Чинам дека во текот на утрешниот ден ќе има посета на старскиот дом во Прилеп. Јас се надевам дека овие услуги ќе заживеат, бидејќи подобро е да се оди дома, да се прават услуги за старите лица и за нив нема никакво малтретирање, а има помош од страна на помладите кои што па имаа потреба за вработување и за пружење на такви услуги. Во однос на почетокот на давање на такви услуги, кога би можело да стартува тој проект и практично на терен? Значи, првите чекори се навистина да лицата кои што ќе бидат даватели на услуги или негователи да поминат обука, која што нормално трошоците ќе бидат покриени од рамките на проектот. Се надеваме дека наредна година, април-мај месец, веќе ќе започнеме со посета во домовите. Доколку се добие проектот, не сепак се надеваме на позитивен резултат и се надеваме дека ќе покажеме добри резултати за оваа услуга навистина да биде одржлива на локално ниво. Во меѓувреме се надевам на отвореност на општините за соработка во подготовките на плановите за социјална заштита на општинско ниво, затоа што и се интекако како им се потребни, а и во едно тоа им е законска врска, за да може навистина да се креираат програми кои што ќе одговорат на реалните потреби и приоритети на нашите жители и на Прилеп, Кривогаштани и Долнени. Работиме интензивно, јас морам и да пофалам дека веќе интензивни се состаноците на Советот за социјална заштита на локално ниво, што е чекор за поздравување, затоа што тука се собираат релевантните институции и граѓанскиот центар да споделуваат и да се креираат заеднички решенија согласно можностите на самата општина и самите ингеренции што ги има. Па можеби да очекуваме дека и оваа година ќе го имаме план за социјална заштита на општина Прилеп, па веќе наредна година да бидат подготвени плановите за општина Кривогаштани и општина Долнени, што ќе биде исто значаен исчекор, веќе ние ќе имаме подготвена документација. Понатаму ќе треба да се воспостави добра структура за да почне да се реализираат предвидените мерки, што значи да не биде само во теорија, туку навистина да почнеме да имплементираме пракса, затоа што имплементацијата на мерките за поддршка во делот на социјала ни се неопходност и мислам дека доцниме, треба да се случат, да не, јас како што викам, сега веднаш и одма, ама ќе дадеме време на времето да надеваме дека процесот ќе тече стварно интензивно како до сега. Од оно што до сега го презентиравте од разговорот, очигледно е дека вие сте спона меѓу општините во регионот каде што имаш реноликост во однос на политичките опции, ве ќе кажам. Како ви оди таа соработка и дали можете сите на едно место да ги седнете представници од општините или градоначалниците да се разговара сериозно за решавање на дел од овие социјални проблеми кои што ги тиштат граѓаните во регионов? Па, можам само да пофалам дека добро соработуваме.
Оно што лак агро лидер секогаш го почнува на маса е тоа што за едно инклузивно општество секој ден е важен, а ние не сме толку важни, ние треба да ги направ да навистина придонесеме нашето мото да се исполни. И гледам дека од општините се повеќе покажуваат посветеност навистина да се почнат да се придвижуваат работите. Интересно е, дури мислам дека и кога аплициравме за шој општина Прилеп, општина Долнен и општина Кривогаштани, различни политички структури, меѓутоа политиката па тотално беше трната на страна, идејата беше да. Ајде навистина да направиме нешто, пошто што ќе биде добро, квалитетно, одржливо и што навистина утре ќе се каже дека општината навистина направила нешто, а не партијата. Да. И тоа е и мислам многу многу како организација сме особено горди што успеавме така една шареноликост и навистина да споиме три општини. Кога правиме момент за развој на социјални услуги, не можеме да се фокусираме само на една општина, заради тоа што ако разгледаме, имаме еден дом кој што е во Прилеп. Имаме неколку центри или пример за центри за деца со попреченост кои што се сконцентрирани во Прилеп, така да лицата и лицата со попреченост со руралните средини немаат пристап до овие услуги, што е ограничување на нивното право. Затоа мора заеднички да се соработува и заеднички да се најдат модели согласно нашите можности, можностите на општините, мора да се соработува. Јасно. Бенефити, мрежувањето и соработката на глобално покажува дека без соработка не можеш да бидеш подобар. Мора заедно да ги користиме тие ресурси што ги имаме. Општина, пример, има таков ресурс. Кривогаштани може тоа, Долнен не може тоа да направи. Само споено. Во не може поинако. Да, не може поинако. Дел од активностите што ги имавте, а информиравме и за нив, беше вие практично помагавте и за доопремување на паркот во Центарот за лица со попреченост Дуница. И сметам дека тоа не беше ни прво, а нема ниту да биде последно нешто како активност, каде што активно се вложивте и со средства, и со опрема, и секако на радост на лицата кои што го посетуваат овај центар. Па, оно што нас лели сме локална акциона група, тоа значи дека ние локално мора да сме многу активни и да правиме локални иницијативи. Една од нашата иницијатива беше да дадеме поддршка во разобување на надворишниот простор во нивниот центар за сопопреченост Дуница, на радост на сите, волонтерски, да избоиме оградата, да набавиме реквизити од опремата, зашто ностоп го спомнам, ќе го спомна сега, не постои поголема награда и поголема радост да направите позитивна промена во нечи живот и навистина и таков беше моментот таму. Дополнително гледаме да воспоставиме соработка со средните и основните училишта за мали локални иницијативи во градот. Сега скоро имавме иницијативата Спорт и здрава храна за детство без мана. Идејата да им овозможиме на децата да се дружат едноставно и ние како повозрасни да знаеме дека нешто се случува, дека може и да социјално дружење на децата и воено да научат нешто, да спортуваат, полека да имаме локални настани за да знаеме дека во градов нешто ни се случува и дека треба да се случува и не само ние, јас давам повик до сите граѓани да се изорганизираме со некои мали локални иницијативи навистина да биде поинтересен животот во градов. И за крај би напоменала дека во саботата учествувавте на сајмот за земјоделски производи во организација на Министерството и поддржано исто така и Slow Food Македонија. Како го оценувате тој настан таму, бидејќи беше првот таков вид? Она што го знам, бидејќи не бев присутна, е дека имала многу значи, изложувачи, многу организации, но исто така и многу посетители. Да, ова беше првиот национален сајм во организација на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и Slow Food. И ми е чест што Лак Агролидер баш се најде со нашите локални производители беше дел од овој сајм. Оценките и импресиите од учесниците се навистина многу позитивни. Ни е потребно нешто такво за да може да се ги промовираме нашите локални производители од регионот, зашто сепак наша македонската кујња, македонските традиционални рецепти, под небието ни е такво да имаме одлични земјоделски производи со врвен квалитет, кои ќе ги, кога ќе ги споиме со извртните рецепти што ги пренесуваме низ традиции, навистина ние имаме нешто уникатно да понудиме и меѓу себе, меѓутоа и на пазарот, на надворот нашата држава, ова беше одличен настан, импресиите, и се надевам дека ќе има почесто и Министерството дека навистина ќе даде поголема поддршка за локалните производители, исто крие на мерки како да ги поддржиме во услови на време на ваква криза, а воедно и со вакви манифестации каде што секој од нас ќе допре и на својата трпеза ќе ги има овие производи. Одлично, јас само да напоменам за крај дека вие практично работите со една алатка која што беше иновативна, тоа е порталот Домашно МК, каде што можат сите оние кои што сакаат да понудат или да купат да го сторат тоа преку тој портал, пак
иницијатива на Лак Агро Лидер. Да, домашно ОМК започна во време на пандемија, останува се уште активна да понудиме поддршка на локалните производители преку оваа дигитална алатка за промоција и продажба, меѓутоа и хелп. Веќе ви налегуваме и можност на достапност на информации преку ехелп.мк. И еве понатамо веќе се раздвижуваме не само на национално ниво, туку и на возможување соработка на општините и поврзување со други општини. Викендов заедно со општина Крушево имавме можност да бидеме во посета на општина Брезнички Хум во Хрватска. Нели ние освен што им помагаме на лица од ранливи се, наша исто улога на како локална група е да понудиме вмрежување и поддршки на општините каде што делуваме, Кривогаштајн, Долна и Крушево, така да Крушево веќе активно е учествува во проектот Europe is Easy, поддржано од програмата Европа за граѓаните. Одлична можност, значи, они подпишаа меморандум за соработка со општини од 7 европски држави, што е за, да се мрежуваат не само од ЕУ, туку и од Босна и Херцеговина, Србија, нешто што е слично, како да се збртуваат, да споделуваат добри практики. И имавме можност да посветиме два сајми на локални производители. Така да мислам дека одовде ќе се роди иницијатива, па заеднички здружно се направи на сајм каде што сите земји од регионот и соработници би ги промовирале своите локални производи на ваков сајм, се со цел и ние да си ја покажеме нашата култура, традиција и убавини што ги имаме тука. Ете, реков на почетокот и тоа навистина се потврди, многу активности, тоа значи дека треба да не видите почест гостин. Јас поздравувам се уно што го работите, навистина секоја чест. Задоволство е да се разговара со вас затоа што има да се споделат информации, иницијативи кои што ќе бидат на радост на сите граѓани. Ви посакувам добра работа и да не информирате кога имате одредени настани или пак иницијативи кои што треба да бидат информирани пак граѓаните на не само на општина Прилеп, туку и на соседните во регионот кои што имаат потреба од одредени услуги што вие еве на некој начин ги иницирате или ги реализирате. Благодарам. Јас ви благодарам на Радио Пела за тоа што вие навистина го промовирате дека се е за луѓето, околу луѓето и од луѓето. Така да се надевам на заедничка соработка и долга соработка и во иднина, заедно со медиумите, медиумски организации не можат да ги промовират своите активности, затоа вие сте тука и ви благодариме на соработката. Благодарам.